на 15! Да, бе, да. Абе, фала Богу, бе, 5 дена е на пат. Раат малце у фирмава. Да, абе, не можам ни на раат кафе да се напијам, нит со колешка да се видам, нит пауза ми дава. Ма одвратен е, бре, остај ме, пукна веќе. Сега знаеш што ми убаво 5 дена? Уф, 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 уф. Па и на неговото место седам да не ме чуе само од негде. И, абе, ме трча нонстоп. Дај ова, дај она, дај ова, дај она. И знаеш што? И ми бара. Пет пати у ден ми бара. Ова па шо ми бара? Па ти мори твојот шо ти бара? Па да, де, па и јас за тоа ти зборам. Да, фактури. Дај оваа фактура, дај таа фактура од лани, дај она, а оние од фактурно жените, душата им ја извадив, ги пукнав. Остај ме, ме удави. Добар ден. Значи, директоре. Јас дојди, еве. Добар ден. Убаво тука, а? Добар ден, како си поминавте, директоре, на пат? Добро, земи ова, раз. Фала. Ова, раз. Седнете. Се. Како пројдовте? Убаво, убаво. Да? Па не ве очекувавме толку рано. Еми, завршиме брзо работа и тука убаво по фенг-шуј е наместено се. Да, да, убаво, убаво. Што има тука старо, ново? Па, како да ви кажам сега? А прво да не сакате да се напиете нешто? Бе, кажи што има старо, ново, после ќе пијам, што ќе пијам, е. Е, па, имам да ви кажам, има четири лоши вести и една убава вест. Кажи прво лошите, да се израдувам на крајот. Е, па вака, прво да ви кажам дека дојдоа од финансова инспекција и Што сака? Си бараа некои документи и ни ја блокираа сметката. Ќе одблокира, бе, тоа друго. Второ, шоферчето што го примивте пред пола година кога беше, и нели сега па пред 3 месеца нова кола купивте? Што направи? Сообраќајка направи таму негде и ја слупа цела кола. Аман, бе. Да. Друго? Трето, фирмите тие двете што требаше некои сделки големи да правите. Да не откажаа? Да. Се јавија и откажаа. И четврто, синдикатот се собира, ќе штрајкуваат. Штрајк? Да. А што е убавата вест? А, убавата вест е, не сте стерилен. К15!